Лидерот на СДСМ Зоран Заев ги прекраши сите закони и договорот од пржино, не предавајќи ги материјалите кои нелегално ги поседува до специјалното јавно обвинителство. Катица Јанева пак, иако има овластување да преземе нешто, таа одбра да го чека Заев доброволно да ги предаде разговорите, сметаат експертите. Доколку Јанева не ги искористи законските можности за превземање на материјалите, и таа ќе има вина во неостварување на договорот од пржино, смета универзитетскиот професор Александар Даштевски. Специјалната јавна обвинителка има обврска, односно има начин, законски начин како да го направи тоа, во согласно со законот за кривична постапка. Доколку не го направи, ќе се смета и таа за виновна, доколку не дојде до исполнување на договорот, бидејќи знаеме дека сите други одредби од договорот се веќе исполнети, освен ова што нели ќе се нова влада треба да се направи на 15 јануари, сите други услови се исполнети, така што овој услов опозицијата намерно не го исполнува спрема мене од две причини. Значи, првата причина е што сака да ги употребува овие материјали во изборната кампања, бидејќи нема други материјали, односно нема програма, нема со што друго да се представи. И вториот услов е дека рейтинзите што се прават, односно анкетите, покажуваат многу голем пат на опозицијата, меѓутоа тоа е токму од тие причини, бидејќи се занимаваат само со негативна кампања, немаат ништо направено позитивно во својата кампања за да порасне рейтингот. Според него, најголема грешка на Јанева е што остава простор граѓаните да се сомневаат во пристрасноста на специјалното обвинителство, како и барањето за ослободувањето од притвор на прво обвинетиот во случајот Пуч Зоран Верушевски, кој веќе има обезбедено излез од земјата и може во секој момент да побегне од државата. Судот, односно кривичниот совет, треба да ја одбие, да го одбие тоа барање на специјалната јавна обвинителка, бидејќи обвинетиот Зоран Верушевски не соработуваше со судот, нема дадено изјава, ги нема дадено документите, односно кодовите што му се побарани, така што во тој случај, бидејќи не соработува, а знаеме дека причината поради која е во притвор, беше писмото со кое тој се договара да ја напушти државата. Нема никакви гаранции дека нема да ја напушти, така што сметам дека тоа е голема грешка на специјалното јавно обвинителство и на некој начин ги доведува граѓаните на Република Македонија да се сомневаат во тоа дали се работи за пристрасност или не и на која страна. Ослободувањето на Верушевски, кој е обвинет за едно од најтешките кривични дела против државата, шпионажа, доаѓа во момент кога председателот на СДСМ Зоран Заев го одолговлекува предавањето на материјалите со прислушуваните телефонски разговори, а 70.000 од разговорите се пронајдени кај криминална група во случајот Фабрика за афери. Целта на опозицијата според Даштевски за непредавањето на материјалите е да ги искористат во предизборната кампања и преку нелегално стекнати разговори, нелегално да дојдат на власт.